Заминувањето на Зоран Заев од челната позиција и на СДСМ и на владата предизвикува и низа повлекувања, но и смена на дел од министрите од редовите нова партија. Премиерот Заев најверојатно во среда до собранието ќе ја поднесе оставката на премиерската функција. Овие денови завршуваме со консултациите за коалициските партнери. Тоа што можам да го кажам е дека се заокружуваат важни процеси програмски, владини и кадровски, така да ќе ја донесам одлуката некаде на почетокот на следната седмица и што ми ја донесам веднаш ќе ја соопштам и кога ќе биде формализирана пред собранието. По ова, во оставка ќе биде целата влада, а идниот владин кабинет се очекува да го состави новиот претседател на СДСМ Димитар Ковачевски. Според она што досега беше и официјално најавено, во него повеќе нема да биде министерот за здравство Венко Филипче, кој вчера од Охрид ја потврди ваквата одлука, а вчера своето заминување го обзнани и министерката за одбрана Радмила Шекеринска, која уште во мај годинава се откаже и од партиските функции. Од она што пак неофицијално се дознава, од владата заминуваат и вице-премиерот за борба со корупција Љупчо Николовски, кој најверојатно нема повеќе да биде ниту генерален секретар на СДСМ. Во идниот владин состав најверојатно нема да бидат ниту вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров, како и министрите за правда Бојан Маричич и за образование Мила Царовска. За сега неизвестно останува што ќе се случи со министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој според неофицијални информации заминува од оваа позиција. Сепак во неговото интервју за Државната агенција МИА, тој не навестува такво нешто. Вели дека очекува мудри одлуки кои ќе биде дел од раководството за, како што вели, да се продолжи уште посилно. Кадровските решенија ги прават органите на партијата. Значи, презател, централниот одбор на партијата, ќе ги донесат конечните одлуки за тоа кој ќе биде дел од таа нова влада. И во тој дел апсолутно личното моје размислување, позиционирање не е важно. За мене е важно како ќе се поставиме како партија и како ќе се поставиме како луѓе кои што ќе се одговорни за водењето на државата и на граѓаните. Идната недела треба да се одржи седница на Централниот одбор на СДСМ, на која треба да се избере и новото раководство, пошто ќе биде познато и кои ќе бидат идните подпредседатели, како и генералниот секретар на партијата.